Почитувани гледачи, денешното издание на емисијата Интерактив го посветуваме на здравјето. Денес сме во здравствениот дом Гоце Делчев во Делчево. Ке поразговараме со директорката за моменталната ситуација во Делчево со COVID-19, меѓутоа и за етапите кои што Делчево истокот го помина со оваа ситуација од болеста COVID-19. Директорке, добар ден, добро дојдовте во емисијата. Кажете ни ја моменталната ситуација на со COVID-19 во Делчево. Значи, прво, благодарам. Прво сакам да кажам дека ние не сме само во Делчево, управата е во Делчево, меѓутоа имаме два буквално здравствени домови, Делчево и Македонска Каменица. И јас кога обично разговарам за двете, затоа што ние сме како една стара општина, сега сме поделени на две, Делчево и Македонска Каменица, меѓутоа екзистираме како еден здравствен дом. Можам да се пофалам и да кажам дека во Македонска Каменица немаме позитивни, имаме еден болен и добро стоиме таму. Меѓутоа во Делчево имаме проблем. Оваа недела така сум малку посрекна. Јас сум иначе рентгенолог, радиодиагностичар и гледам сите болни. Знаете дека во овие неколку месеци сите граѓани сватија многу актуелна пандемијата и сватија дека првите симптоми се на бели дробови. Така да тоа се гледа веќе и на ренген, добро се ја пратиме состојбата, иако податоците стигнуваат во центрите за јавно здравје, они се посебна работна единица, посебна организација се од нас, меѓутоа јас ги гледам тие ситуации и можам да кажам тие 2-3 дена сум задоволна, затоа што имаме така мали почетни бронхопневмонија од COVID. Меѓутоа минатата недела не беше страшна, ја бе многу разочарана, затоа што имавме многу бронхопневмонии на болни, кои што останаа тука да се лечат, не сакаат, имаме еден страшен проблем, не сакаат да идат во болница, не сакаат да се тестираат, не ги кажуваат контактите, така да го загрзуваат своето здравје, здравјето на семејството, колективното здравје на околината и така натаму. Таму кај што се вработени нивните деца, самите болни кај што се вработени кријат, дури земаат и годишен одмор за да не се тестираат, да се самоизолираат, се лекуваат сами. Знаете, овие емисии се многу корисни, меѓутоа и на некој начин и штетат. Терапијата многу пати се кажува од COVID, која си ја зимаат сами, си се лекуваат, нешто со доктори. Така да ние во Делчево имаме доста проблем овие денови со нашите пациенти, со само нивно лекување, се отпишуваат од матичните, разговарам постојано со матичните, сме во контакт. Ако им предложат да се тестираат, се отпишуваат. Многу непријатно не изненадија, делумно граѓаните на Делчево со оваа непослушност, и заради тоа имаме продолжување на и проширување на COVID-от. Иначе на званичните портали, званично министер за здравство што објавува, немаме многу. Имаме 3-4, па дури 1, меѓутоа болниците се полни со наши пациенти, кои што таму се по месец и нешто заради тоа што се запуштени. И затоа користам и оваа прилика со вашава емисија да апелирам до нашите граѓани, сограѓани, нашите пациенти да се тестираат, да не се плашат, да го сочуваат своето здравје, да не дојдат во тешка положба па да мора да се носат во болница, да не ги избегнуваат матичните доктори кои што им советуваат, им дават правилен совет. Ви викам, се случува да се отпишуваат од матичните ако им предложат да се тестираат. Што на вистина е многу чудно. Матичниот е должен да ги упати на тестирање, да се грижи за нивното здравје. И за здравјето и на самите доктори, на околината нивна, на нивните семејства и на целото колективно здравје на градот. Има ли здравствениот дом во Делчево простори каде што се згрижуваат болните од COVID-19? Ние сме здравствен дом, немаме згрижување во смисла на болничко лекување. Меѓутоа, имаме простори кои што ги опремивме добро за да им се земат анализи, посебно да ги одвоиме од брзата помош, да ги одвоиме од климатичните доктори, за да примат терапија како на некоја врста на дневна болница, што не е званично, меѓутоа, за да не идат по лабораторија, да не идат кај систематични доктори на едно место се, одвоени,
И тоа, одвоени се тие што се позитивни на COVID, одвоени се тие што имаат само температура, може и од друго нешто да имаат, за да не се заразат и од другите. Така да имаме неколку ординации со кревети, со можност да им се уклучи инфузија. Брзата помош ни е постојано тука на помош и во саботи, и во недели, и во празници, и после ручек, и матичните работат, нивните пациенти си ги посетуваат со нивната сестра, им аплицираат терапија. Се трудиме постојано да ги одвоиме за нивна сигурност, за сигурност и на здравствените работници и за општото колективно здравје. Имаме и просторија за земање на бриз, посебно со посебен влез. Ние сега моментално таа ќе ја користиме за земање на анализи крвни, заради тоа што, како што видовте кога дојдовте, имаме реновирање на овој здравствениот дом и во Македонска Каменица и во Делчево. И моментално прво почна тој, ние си го викаме веќе COVID центар, кај што ги сместуваме сите со температури. Прво почна од таму и ќе се заврши за 2-3 дена, баш се фаќа сабота и недела. Ќе се заврши за тоа време, денеска и утре, ќе им взимаме анализи во таа просторија, ординација која што сме одредиле во случај на некоја лошо сценарио за земање на брисеви. Таа има два влеза, посебно е надворот у зградата, меѓутоа со посебен влез е и така. Се трудиме колку можеме да ги заштитиме нашите вработени, самите пациенти ги советуваме, ги едуцираме преку порталите, преку вас. Са колку сме успешни, не знам, оваа недела така малку имаме стагнација и ме радува, веројатно сватија луѓето, затоа што имаме лоши искуства во градот, се случуваат. Ние сме мало место, знаете како е, се слушаат, тоа што се пренесува со шепот, најбрзо се пренесува. Така да мислам дека ќе си ја научиме лекцијата, затоа што имавме еден период многу тежок во Делчево. Така, Делчево помина низ доста повеќе етапи. Интересна. Така, интересна историја на COVID да, има. Да. На почетокот беше една од општините каде што воопшто не имаше заболени. Да, воопшто истокот беше како имунизиран, немаше заболени, меѓутоа после се случи еден бум во месец јули или август, ако не се лажам. Да, беше во август. Значи, ние до август месец немавме ниту еден пациент, имавме само еден пациент кој што во болнички услови се зарази, се го префрлија неинфективно, без да контактира со семејството и со нашата околина и за жал заврши фатално. И од тогаш немавме ни еден. Тоа нас ни се случи бум во август месец, некаде втора половина на август. Одеднаш имавме доста болни, но дури стигнавме на бројка дури скоро и до 100 позитивни. За жал имавме многу болни кои што беа сместени во клиничка болница Штип, во Скопје, во инфективна клиника, во 8 септември. Така да, тоа ни беше многу тежок период, имаме и жртви. Па малку после стагнира и сега до минатата недела имавме навистина доста болни. Сега таа недела се надевам дека ќе продолжиме во таа линија права, да немаме многу, да стагнираат малку новите случаи. И се надевам дека ќе си помогнеме сами на себе да се искорени. Имавме еден период во август месец, ние се ги укривуваме кафичите и младите, меѓутоа, нормално е дека и ние не можеме да бидеме изолирани од цел свет, иако сме многу на крај на свет, можам да кажам, на граница сме, не сме некоја атрактивно место за посетители и за нешто, меѓутоа, сепак, тие комуникации не може да се избегне, цел свет го зафати оваа пандемија ќе не зафати и нас. Малку повеќе младите лудува, што е и нормално, нема што да ги осудуваме, и така да тоа ни донесе малку проблем. Знаете, во Делчево навистина беше тежок период крај на август и цел септември. Сега се надеваме дека ќе се смири малку состојбата. Така, дисциплинираноста на граѓаните е доста важна. Па, во главно, граѓаните се послушни, младите секаде се млади и тоа е одлика на младите, да се непослушни, да се револуционерни. Да, не можеме сега ние да ги ставиме различни генерации, сме различно размислуват. Малку, можам да речам дека испаднаа себични, во секаде гледате дека ги донесува дома инфекциите, не се воздржава од некои задоволства.
Млади ке се, што рече еден колега, и утре, и задутре, нема одма да остарат, имат време. Требаше да ги заштитат своите семејства и околината. Меѓутоа, се надевам дека ќе проработи совеста и кај нив, затоа што многу настрада и млади. Гледате дека овој монструозен вирус, кој што до сега ни беше непознат, се однесува многу нелогично, не ги запазува принципите на останатите вируси. Ние имавме највеќе проблем во лето. Вирусите највеќе не напаѓаат, особено тие што се респираторни вируси, слични на грип. Ова не е грип, ама исто респираторен вирус, ги зафаќа пред се белите дробови. Обично се јавуваат зимно време. Моје лично мислење, јас сум рентгенолог, ви викам, не сум ниту микробиолог, инфектолог, меѓутоа мислам дека спрема бројот на позитивни, еве сега колку имаме во цела држава многу зголемен број, мислам дека патогеноста не е толку многу висока и така да спрема бројот на заболени смртноста, спрема моја скромно мислење дека не е многу висока. Меѓутоа, ако всеки идат ладни денови, вирусот мутира, ќе имаме наистина проблем во државата. Јас се надевам дека во Делчево ќе се однесуваме, да, ќе се однесуваме малку поодговорно и ќе гледаме да се намали бројот на заболени и позитивни. Имате ли податоци колку во инфективните одделенија еве во Штип и Скопје има граѓани на Делчево кои што се со тешка и со лесна или со средна клиничка слика? Па предпоставувам од прилика, точни бројки не можам да кажам затоа што не е фер, затоа што јас не го работам тоа, ви викам во центрите на јавно здравје стигнува. Меѓутоа, најмалку 20 до 30 луѓе сигурно имаме во клиничка болница Штип, во инфективно имаме во Скопје пациенти. Тие сите поминале, затоа и викам, не знам колку од нив се оздравени. Меѓутоа, знаете, која пратиме пациент на клиника со тешка клиничка слика, најмалку месец дена ни останува таму. И така да само се зголемува тој број. Може би не е толку зголемен бројот, не ни делува така 1, 2, 3, 4 дневно, меѓутоа тие таму само се зголемуваат. Така да имаме доста во болница. Од 20 до 30 сигурно пациенти ни се во болница. Така. Вие сте рентгенолог. Колку е оздравените пациенти, колку влијае тоа на понатамошниот нивен живот? Како работат нивните бели дробови после COVID? Последици има, веќе имам некои наши пациенти што се вратија и правам разлика во сликата прва што рентгенолошка што е пратена и сега се уште има рентгенолошка слика позитивна на неколку пациенти. Тоа не беа доста и тешки пациенти, некои од нив имаат поголеми последици, меѓутоа има и доста така, можам да кажам, излекувани. Сад, тука за возраста не сум правила некоја анализа. Еден од тие е постар, рентгенолошката слика му е се уште лоша, а е негативен и се врати, се чувствува добро, меѓутоа потешко се повлекува тие симптоми на белите дробови. Ке видиме времето ке донесе сознание околу ковидот. Предпоставувам дека што стои обично кој има бронхопневмонија по рентгенолошката слика покасно се исчистува на белите дробови, меѓутоа ако вака перзистира подолго време, можно е да направи и цироза на бели дробови. Се зависи и од терапија, и од имунитетот, а и од самиот вирус. Сознанијата воопшто во Светската здравствена организација се дека остава последици на сите органи, особено на белите дробови. Јас тоа можам на неколку наши пациенти да го приметам. Не се драстични, меѓутоа имаат некои последици, да. Што треба граѓанинот, еве, кога ќе добие некои симптоми? Не знае дека бил во контакт со заболен, значи нема никакви такви сознанија, меѓутоа, еве, осеќа дека нешто се случува со неговиот организам и се сомнева на COVID. Што треба да направи, како да постапи, каде да се јави? Значи, многу едноставно, матичниот доктор е должен и е се за него. Матичните доктори кај нас, ние имаме доста матични доктори, 12 приватни здравствени организации кои што работат извонредно, соработуваат со нас и со пациентите.
Треба прво да се јави, да ги каже своите симптоми, матичниот доктор ќе ги преземе сите работи. Одма сите се опремија добро, одма му мерат сатурација на кислород, мерат, одма ги праќаат на крвна слика им се зима. Значи, еден од симптомите кои што се констатирани дека се на COVID, а не мора да се, одма се прават сите анализи што треба да се направат. Така да и рентгенолошки, одма се снимаат пациентот, се зема минимум седиментација, сите крвни анализи, дали има воспаление, дали се мери температура, се прати пациентот и се дава одма и терапија. Соработуваат со инфективно, особено со инфективно штип со клиничка болница. Нашите доктори се постојано во контакт, не ги праќаат случајно пациентите, ги праќаат на обичен преглед, ги прегледува инфектолог, одма им се прави компјутер на бели дробови. Ако има потреба, се дава терапија, терапијата ја аплицираме дома тука, ја аплицираме во нашиот така наречен COVID центар. Така да, доста пациенти и тука се пронајдоа себе си за да не идат во болница и помина со многу лесни симптоми. Се е тоа ако на време се јават и ако не ги кријат симптомите. Се прави и тест обавезно за секој најмал симптом и еден симптом да има. Алгоритмот е така поставен, во почеток не беше така поставен, имавме проблем да закажуваат матичните, меѓутоа се е полиберален. Пациентот може да си направи тест, да се види ако е позитивен, одма се преземаат мерки. Така да, мислам дека тоа кај нас многу добро функционира. Е, сега ви реков, имавме тие 2-3 недели последни проблем што не сака да се тестират и ја кријат болеста. Се надам дека ќе ја научиме лекцијата и ја научивме. Има ли, се зборуваше некој време дека Делчево ќе добие пункт за тестирање. Има ли такви најави за војнина? Значи, ние сите здравствени домови и здравствени организации во државата добивме налог од Министерството здравство уште во април месец да опремиме ординација која што ќе биде со посебен влез и кој ќе биде на страна од другите пациенти, за да може да се, и при евентуално тешко сценарио, да може да се земат брисеви. Ние немаме кадар, у смисла на тоа да правиме тестови тука, меѓутоа брисеви може да земаме. Не се укажала таква потреба и налог од Министерство за да го работиме тоа. Ако треба, ние сме спремни тоа да го работиме, имаме кадар, имаме лаборанти кои што ќе зимаат, имаме опремена ординација, преска ви спомнав дека таа моментално сега ќе ја користиме за земање на крв. Иначе, ординацијата е опремена, тоа е еден дел со влез обратно од нашиот влез тука, преку гаражите ќе влегува, преку подрумот ќе влегува лаборантот, опремен, комплетно заштитен, од другата страна влегува пациентот, може да се земе бриз. Брисевите не е проблем да се пратат и до Кочани, и до Штип, и до Скопје, ако треба ќе ги носиме. Ние, нормално, тука немаме кадар кој што би ги работал тестовите. Меѓутоа, брисови може да земеме. Работи овде еден инфектолог, кој што ги покрива општините Делчево, Македонска Каменица, Пехчево и Берово. Не, ние инфектолог немаме, имаме само еден епидемиолог. Епидемиологот работи нашиот за Делчево и за Каменица. Пекчево има свој епидемиолог, работи за Берово и за Пекчево. Виница исто има. Значи, нашиот епидемиолог се работи во склоп на нашите две општини, во склоп на нашиот здравен дом, односно во делот Центар за јавно здравје. Она си ја работи работата и 24 сати работи, од сабале до вечер, ги прима резултатите, кои контактира пациентите, кај неа соработува со инспекторката. Инспекторката здравствена е од Берово, меѓутоа работи за Делчево. Ги прима налозите од епидемиологот, така да сега за сега добро се снаоѓаме, освен што малку ни се кријат пациентите, меѓутоа се трудиме. Се направи ли потреба на дополнителен медицински кадар во овие месеци, во овие денови кога што имаше многу заболени? Значи, конкретно за кај нас, не. Немавме проблем, имаме доста медицински сестри, имаме проблем моментално со доктори. Една докторка напушти и имаше и специализација земено. Требаше од септември да појде на специализација, напушти. Приватно си напушти од незини причини. Така да ни остана да ни виси и специализацијата, можно е да ја загубиме.
И сега ние се потребни доктори, јас веќе сум направила тие чекори законски кои што се потребни за да ни овозможи Министерството за здравство дозвола да ни даде за да вработиме доктор. Исто во Каменица имаме проблем со доктори. Таму докторката чекаше, веќе март месец требаше да оди. Сега септември не можев да пуштам на специализација затоа што само тројца се. И веќе имам и дозвола за вработување, неколку пати го распишувам конкурсот, не се јавуваат доктори. Меѓутоа, една добра вест, сега некако одеднаш имаме. Еве, имаме четворица доктори кои што за 6 месеци ќе полагаат државен испит, така да ќе гледам со работка со Министерството за здравство да ни ги одобри специализациите тие што ги загубивме, да може да ги пратиме докторите и да опремиме брзата помош со доволно доктори. Мислам сега веќе ќе имаме, меѓутоа ни требат неколку месеци секако за да може барем четворица доктори во Каменица не можат еве годишни одмори да искористат. Тоа е веќе 2 години, 3 во Македонска Каменица не можат докторите годишни одмори да искористат комплет, користат по 15 дена годишно само. Така да сега се надеваме и се радуваме на овие млади доктори што дојдоа, што се пријавија и кажаа дека сакаат да останат тука. Благодарение на тоа што Министерството за здравство во последните години во однос на грижата за докторите и за сестрите, односно се знае на заплатите, докторите млади пројавија желба да останат тука. Веќе нема таква желба и наплив да се оди во странство. Може би и короната е таа што малку ги спречи. Меѓутоа, за многу помалку пари треба да отидат разлика во плата. Ние сега веќе имаме сите добри плати, сестрите имаат добри плати. Така да интересот за вработување дома се зголемува. Така. Јас ви благодарам. Се надевам дека Делчево повторно ќе биде една од општините стабилна со COVID-19 и ќе има многу малку, па и ниту еден заболен. Така, идеме на тоа, цело здравство се радува на тоа и сите и цел свет се радува на тоа да се искорени. Се надеваме дека и вирусот сам ќе попушти и ќе не напушти, ќе ослабне и ќе не напушти. Се надеваме дека и имунитетот кај луѓето ќе се зголеми. И надешта, знаете, последно умира, а наше е да работиме. Наше е да почитуваме мерките на владата, мерките се во согласност со Светска здравствена организација, ние сме дел од светот и мора да се уклопиме и да ги почитуваме тие мерки. И јас апелирам на сите, ваши гледачи, наши сограѓани и секаде, и тие што не веруваат, и тие што прокламираат дека нема COVID, да ги почитуваат мерките. Владата мерките што ги донела со некој, сигурно со некоја задача. Да ги почитуваат, тоа е доволно, не мора да веруваат. Ви благодарам за денешниот разговор. Почитувани гледачи, ова беше разговорот со директорката на Здравниот дом во Делчево. Како што рече и таа, се надеваме дека Делчево повторно ќе биде една од општините која што има најмалку заболени од COVID-19 во иднина. Овде се одјавуваме со вас и гледаме во следната прилика.